Православните христијани од понеделник ги започнуваат петровденските пости по повод празникот посветен на светите апостоли Петар и Павле. Овој пост се смета за еден од четирите повеќе дневни пости во текот на годината. Започнува од првата недела по Духовден, а трае различно, зависи од тоа кога се слави христијанскиот празник Велигден и кога е Духовден. Може да трае и шест недели, а понекогаш само една недела и еден ден. Од понеделник започнуваат петровденските пости, пости кои што се нарекуваат апостолски, бидејќи се восстановени во чест на светите апостоли. И според типикот пропишан од Православната црква се постат на следниот начин: понеделник, вторник и четврток се употребува масло и вино, среда и петок е строг пост, додека сабота и недела и на поголемите празници е благословена употреба на риба. Многу пати апелираме, така и сега ќе искористам приликата да потсетиме сите оние кои што сакат да пристапат и да се причестат, најпрвин во согласност со своите духовници да, ако има потреба, нели, да се обратат кон нив, да им биде ублажен постот, а откако, нели, ќе се исповедат и ќе добијат благослов, дури тогаш да пристапат на причестување, бидејќи ако не го направат тоа, причеста ќе им биде за осуда, не за спасение. Духовниот пост подразбира воздржување од лоши помисли и правење на лоши дела и безрезервна љубов кон Бог и сиот човечки род.